Со приградки и чиститки заврши вечерашната седница на собранието на која со 81 глас за беа донесени уставните измени со кои Македонија станува Република Северна Македонија. Констатирам дека собранието го донесе уставниот закон за спроведување на амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Македонија. На седницата која траеше околу 1 час со реплики најмногу меѓу премиерот Зоран Заев во име на владата и претениците од БЕСА, Алијансата за албанците и независната претеничка група на ВМРО-ДПМН, дел нивни амандмани беа прифатени, дел видоизменети, а дел одбиени. Непосредно пред седницата беше соопштено дека владата и крилото на Билјалка самиот БЕСА постигнале договор за нивните барања со кои ги условуваа нивните два гласа за, необходни за да имат двотретинско мнозинство. Државјанството запирка, македонско, крос, граѓанин на Република Северна Македонија. Во личните документи и патни исправи на граѓаните се пишува на македонски јазик и неговото кирилско писмо. Точка. Државјанството запирка, македонско, крос, граѓанин на Република Северна Македонија. Во личните документи и патни исправи на граѓаните кои зборуваат службен јазик, различен од македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, се пишува на македонскиот јазик и неговото писмо и на тој јазик и неговото писмо. И истото ќе се утврди на тој јазик во сите закони каде што треба да се примени. Преговори се водеа и со 8 теми на пратеници од независната група на ВМРО-ДПМН. Нивниот амандман името Република Северна Македонија да биде само за надворешна употреба не беше прифатен од владата. Канчевска Милевска пак го обвини раководството на ВМРО-ДПМН за лажни политики и лажен патриотизам. ВМРО-ДПМН длабоко верува дека ова е последна шанса за државата во евроатланскиот процес и за жал избра, повторно ќе кажам, да биде ненаблюдувач и со една тивка деструкција да ја префрли одговорноста на друг, со други зборови, некој друг да биде крив, само не раководството на партијата. Неприфатливо е за мене декларативно да се залагате за интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, а да не земете активно учество во тој процес и да не понудите решение. Некој ако мисли дека ќе го искористи овој момент и дека со криење и незимање на учество во овој процес, овде, во собранието и пошироко, и дека со лажна демагогија и деструкција ќе помогне или ќе се оправда себе си, и дека со таквиот однос ќе помогне да државати на партијата, се излажал многу. Во текот на целиот ден, додека се одложуваше и не се знаеше кога ќе почне седницата, првично закажана за во 12 часот, претениците на ВМРО-ДПМН заедно со членовите на партискиот извршен комитет беа во седиштето на партијата. Кратко по изгласувањето, лидерот на партијата Христијан Мицковски рече дека ова е чин на предавство. ВМРО-ДПМН бара веднаш распуштање на парламентот и одржување на воредни парламентарни избори заедно со председателските избори. Според законските прописи и врз основа на минатото искуство. Од владата пак испратија соопштение. Од таму им честитаа на сите граѓани и на сите пратеници за преземената одговорност со која што на земјата и се отворат вратите на НАТО и Европската Унија. Во текот на целиот ден, додека се очекуваше одржувањето на собраниската седница и кога таа се одржуваше, пред собранието протестира група граѓани кои извикуваа предавници и пеа македонски патриотски песни. На поклонение нашим.